Цапарско поле и горни битолски села. Женска носија. Женската носија во овој предел ја сочинуваат кошула, грло, шајак, фута, појас, вермеле, ресачка, чорапи, калци, сокај и даркма. Кошулата е изработена од бело домашно платно. Украсена е со везови на горниот дел на затилокот, на јаката, градниот дел, на ракавите и на долниот околен дел. Основна карактеристика на везовите е црвената боја, пошто добило име алени кошули. Процесот на промена во везовите и боите започнал од село Буково, каде најпрво почнале црните везови и се проширило влијанието низ целиот крај. А потоа и од село Метимер, каде наместо везовите се користеле апликации од црно кадифе и ги замениле до тогашните везови. Грло е парче од домашно платно. Се користело за покривање на градниот дел. Украсено било со монистра. Шајак е безракавна горна облека, изработена од бела клашна, а по Првата светска војна се изработувал и од црна клашна. Долг бил до колената, украсен со везови, а по страните опшиени биле црни, куси волнени реси. Фута или опрегач е волнена скутина од две хоризонтално соединети дипли со вертикални шари. Појасот е плетен од црна волна. Вермеле, кое се нарекувало и либаде или елече, е горна безракавна облека од црн шајак, долго до половината. Кроено е од заден стан и две предни поли, со клинчиња помеѓу. Се носело врз шајакот. Ресачка е горна, безракавна облека од црн шајак. Долга е до колената. Кроена е од заден стан и две предни поли. Помеѓу нив, по еден реборник со џеб. Од внатрешната страна со реси, а од надвор по рабовите со алови гајтани. Се носела зимно време над сите облеки. Чорапите се волнени, плетени и богато орнаментирани. Калците се волнени, плетени получорапи. Се носеле од глуждовите до колената. Сокај е невестинско покривало за глава, кое се носело до последните децени од 19. век. Даркма е бела марама од купечко платно во квадратна форма. Се јавува во два вида. Украсена со реси, карактеристична за цапарско поле, и украсена само на едното ќоше со карактеристичен украс гуган, дополнет со киска. До Првата светска војна гуганот и киската биле аловни, а потоа црни. Во случај на жалост биле бели.